Добар ден на сите, на претставниците на медиумите. Сакам најпрво да изразам благодарност за присуството на претседателот на Владата на Република Северна Македонија, господинот Оливер Спасовски, на министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Трајан Димковски, на сите кои што сме денес присутни овде и изведувачи и луѓе кои што се инволвирани на овој проект, на кој што ние и како локална самоуправа сме бесценето горди, бидејќи ова е проект преку кој што го најавуваме новиот пат под кој што треба да се движи општина Валандово. Пред извесен период, пред многу кратко време, 2-3 години, општината беше исправена пред еден предизвик да биде рударска општина и да ги занемари сите земјоделци овде кои што живеат во овој дел, во југот на оваа држава, кој што апсолутно има компаративна предност да ја снабдува целата наша земја со квалитетно земјоделско, со органско производство, и затоа овој капитален проект, кој што не е случен во нашата општина уште од времето на бившите системи во кои што сме функционирале, создава и трасира едни услови за модернизација, за намалување на трошоците на земјоделскиот производител, но исто така и за конкурентно производство. Затоа сакам, ете, од името на граѓаните на општина Валандово да изразам благодарност до владата, до Министерството за земјоделство, до проектната единица на Јужен Вардар, кој што цело време го имплементира овој проект, за кој што се надевам на крајот сите заедно ќе ги видиме бенефитите. Општина Валандово, заедно со Министерството и со институциите на Владата на Република Северна Македонија, изминатиот период реализира уште многу капитални проекти кои што имаат суштинска важност за подобрување на локалната инфраструктура, како што се локални патишта, и исто така подобрување на пристапот и на директен и на индиректен начин на земјоделците до своите посеви. Ги спомна и претседателот на владата и министерот големите инвестиции кои што се од круцијална важност, посебно во овој дел на општината, како што се изградбата на новите улици кои што поврзуваат населени места или поврзуваат населено место со регионален пат, кој што, ете, денес исто така ќе ги посетиме. Зад нас се наоѓа еден мост кој што не поврзува со општина Гевгелија, кој што исто така овој период е реконструиран, кој што дава нова димензија на инфраструктурата на овој дел, на јужниот дел во државата, и само така, значи, правилно, ставајќи ги приоритетите и подредувајќи ги онака како што треба, можеме да ја смениме целата слика за оваа земја и за овој дел од земјата, а тоа значи искрено да се грижиме и за граѓаните и додека сме овде да правиме развој од кој што сите заедно ќе имаме бенефит. Ви благодарам на сите кои што сте овде присутни и се надевам дека, ете, проектот ќе биде реализиран во предвидената динамика и дека сите заедно ќе ги уживаме благодетите од ова. Ви благодарам.